Во завршна фаза се подготовките за осветување на малата црква Свети Наум, која е дел од новиот храм во изградба Свети Кирил и Методи во Делчево. Зоографот Стојан Карпин со сите сили и по неколку часа на ден напорно работеше на фреско живописот на црквата Краштелница, која в недела на 4 август ќе биде осветена од митрополитот Брегалнички господин Иларион, заедно со повеќе свештеници од Брегалничката епархија. Фреските причистување на Исус Христос и Вознесение Христово Спасовден се едни од неговите икони на кои што зоографот работеше во последните подготовки. Ја зографисувам црквата Свети Наум во град Делчево. Црквава со Божја помош за кратко време ќе биде осветена, поточно на 4 август. Се молат граѓаните кои се во можност и сакаат да донират за да се помогне овој храм да биде што повелелепно изграден и фреско живописен, сега им е можност да помогнат. По благослов на владиката Иларион од Лесново ги зографисав фреските причестување на апостоли од Исус Христос и Вознесение Христово или по наше старо Спасовден. И овие икони што се на иконостасот со двери и распетие се исто така моја изработка. Свештениците од Делчевското архиерејско наместништво ги повикуваат сите верници да присуствуваат на овој светчин, кој се случува еднаш во неколку десетици години. Светата божествена литургија и самиот чин на осветување ќе започне во 7 часот и 30 минути, а со неја ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички господин Иларион. Ги повикуваме сите наши парохијани од општината и од сите населени места да дојдат на тој ден. Тој чин е многу реток чин. Во неколку години, можда и 20-30 години се еднаш осветува црква. Затоа е убаво да дојдат сите. Тогаш знаат, многу ми има побарано имени на моите колеги од кошулата од владиката, тогаш можат да дојдат. На тај ден се дели од осветувањето на црквата и кошулата на дедото владика, да дојдат и се земат за здраве на нив и на нивните семејства. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите донатори кои даруваа досега и ги повикувам сите наши парохијани кои можат, а верувам дека секој може да подвои по некој од својот скромен џеп по некој денар за црквата, бидејќи останува уште многу да се доградува, а да собереме сили да се почне со покривањето и на големиот храм Свети Кирил и Методи. Затоа на 4 август уште еднаш апелирам и ги повикувам нашите парохијани да дојдат и заеднички да се помолиме на Бога, да ја осветиме црквата и заеднички да се вградиме во неа со сите дарења што ги даваме и што ќе ги дават и понатаму, остануваат нашите поколенија, нашите деца, нашите внуци, паравнуци, да се гордеат со нас како нивни родители, дедовци и прадедовци. Повелете сите заедничко на молитва да ја осветиме црквата. Новиот Господов храм Свети Наум во Делчево по осветувањето ќе биде отворен секој ден и во него освен крштевки ќе се одржуваат и венчавки.